сакаме да имаме содржина која ќе ја прочитаат повеќе луѓе, идеја која ќе привлече повеќе приврзаници, тоа треба да го направиме добро и квалитетно. Интернет корисниците читаат брзо и немаат време за долги содржини. Ништо не е поодбивно од цел зид со текст. Најважните и интересните работи ставете ги први. Подвлекувајте што е важно. Ставете слики и видео. Секогаш размислувајте која е вашата публика. Вие се обраќате кон определена група луѓе со специфични карактеристики и очекувања. Секогаш имајте готово предвид. Запрашајте се, дали вашата публика сака да го прочита или да го види тоа. Користете видео. Видеото станува доминантна содржина на интернет. Во барањето инстант информација која ќе се апсолвира брзо и без многу напор. Видеото има предност пред текстот.